Потребите на граѓаните ни се на прво место. Градиме плански и ги решаваме проблемите на граѓаните и токму затоа денеска овде во Хиподром го означуваме почетокот на еден убав проект за реконструкција на патот Хиподром Илинден. Овој проект го реализираме со помош на владата, Центарот за развој на Скопски плански регион, Бирото за рамномерен регионален развој, општина Газибаба и општина Илинден. Во должина од 2 километри, а вкупната вредност на овој проект ќе чини 6 милиона денара. Патот Хиподром Илинден беше целосно оштетен, тесен и небезбеден за граѓаните. Конечно започнува неговата реконструкција, која значи обновување на асфалтот во должина од 2 километри и проширување на патот за уште една дополнителна лента. Со ова обезбедуваме поголема безбедност на возачите кои го користат овој пат, а исто така изграден и поставен нов тротоар во должина од 2000 метри квадратни, со што ја и гарантираме и безбедноста на пешаците. Лично сум среќен што конечно го решаваме еден од поголемите проблеми на граѓаните од новата населба Хиподром 2, која ќе добијат нова безбедна улица која води кон нивната населба. Веќе во Хиподром 2 поставивме ново улично осветлување, а со тротоарот кој што се прави го олеснуваме и движењето, но и сигурноста и чекањето на автобуските постојки. Очекувам реконструкцијата на регионалниот пат Илинден Хиподром да го завршиме во период од 30 дена, кој што како стандард го поставивме на ниво на градот Скопје.